Гоце, честитки за новиот договор. Ти можеш комплетно да го споредуваш периодот кој што е зад нас и најавата за она што следува, па веројатно има и големи промени од тој Еурофарм работник кој што го затекна кога дојде, до овој Еурофарм Пелистер кој што, еве, завршува оваа сезона и се подготвува за наредната. Па добро, првично благодарам за честитките. Секако, нашиот клуб од година во година расте и амбициите се поголеми. Како што кажавте, пред неколку години игравме во таа пониска лига, сега амбициите се поголеми. Ево, оваа година настапувавме во Лигата на Европа. Мислам дека успешно се представивме и дека нема да тука да застанеме. Амбициите се уште поголеми за следната сезона и се надевам дека ќе успееме да направиме поголеми успеси. Ги очекуваме навивачите назад во спортската сала Боро Чурлевски. Во последните неколку години ја искусивте Лигата на шампионите, сега и новото натпреварување Лига Европа. Кој е следниот чекор кој што клубот и тимот треба да го направи? Па сега, ако не ја криеме амбицијата дека сакаме да ја донесеме титулата во Битола, оваа година можеби не успеавме, меѓутоа се надеваме дека за следната сезона со уште подобар тим и дека ќе го оствариме тој чекор.